Стотина планинари од Македонија и Бугарија беа дел од дводневниот планинарски марш Голак 2017-та, посветен на спортскиот учител Никола Буински од Елчево. Имавме некаде околу 100 учесници од градовите Карлово, Самоков, Пештера и Кюстендил од Република Бугарија, како и од градовите Велес, Скопје, Гевгелија, Берово и Делчево. Така што сите учесници, значи, на овој дводневен планинарски марш, значи, без проблеми и потешкоти, значи, го завршија овој планинарски марш. Планинарите поминаа вкупно 25 километри во двата правци, логоруваа покрај спортските терени на Голак, но забраната за движење низ шума, како превентива од пожарите, им ја промени традиционалната планинарска маршрута на Голак. Требаше да се движиме низ шумската патека, која што ни е трасирана до планината Голак, а меѓутоа во координација со Шумско стопанство Голак Делчево и Министерството за внатрешни работи, сепак ја променивме нашата маршрута и, значи, се движивме по асфалтниот пат од Делчево до спортско-рекреативниот центар на планината Голак. Овој планинарски марш се одржува по трет пат, а намерата на делчевските планинари е тој да стане традиционален, а целта е единствена – омасовување на планинарењето како рекреативен спорт и промоција на планината Голак како питома планина, која изобилува со раритети, достојни да се видат и почувствуваат. Третиот планинарски марш беше во организација на Планинарското друштво Голак од Елчево со подршка на спонзори.